Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон, Добро вечер. Го гледате ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Лилица Китановска. Американскиот председателски кандидат Мит Ромни се надева да го зацврсти својот статус на лидер за номинација од Републиканската партија со убедливи резултати на кокусите денеска во Колорадо и Минесота. Еве ги вестите. Ромни се чини дека е пред уште една победа во Колорадо, но истражувањата на јавно мислење во Минесота покажуваат дека секој од четворицата може да го земе првото место, со поранешниот сенатор на Пенсилванија Рик Санторум во водство. Поранешниот спикер на представничкиот дом, Њут Гингрич, кој некогаш се сметаше за главен ривал на Ромни за номинација, имаше големо водство во Колорадо доцна минатата година, но од тогаш ја изгуби базата што го поддржуваше во оваа сојузна држава. Кокусите инаку се дел од процес што се одвива во секоја од сојузните држави во САД за избор на републикански предизвикувач што ќе се соочи со председателот Обама на американските председателски избори во ноември. А од другите вести, Иран ги отфрли американските санкции, чија цел се иранската влада и Централната банка, нарекувајќи ги мерките психолошка војна. Портпаролот на Министерството за надворешни работи денеска кажа дека Иран нема финансиски трансакции со САД и дека санкциите нема да имаат ефект. Неговите забелешки дојда еден ден откако американскиот председател Барак Обама ја објави извршната наредба со која на американските банки се дава ново овластување да го замрзнат иранскиот владин имот. Рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров на сирискиот председател Башар ал-Асад му рече дека Москва сака арапскиот народ да живее во мир, кога двајцата се сретнаа среде меѓународниот притисок за наоѓање решение за кризата во Сирија и извештаите за продолжително насилство. Посетата на Лавров е по ветото што Русија го стави заедно со Кина на резолуцијата на Обединетите нации за Сирија. Со Русија и Кина, кои блокираат резолуцијата на Обединетите нации за осуда на задушувањето на протестите во Сирија, изгледите за брзо завршување на конфликтот се слаби. Председателот Башар ал-Асад може да се потпре и на поддршка на некои други клучни играчи во регионот. Хенри Риджвел од Гласот на Америка известува од главниот град на Либан, Бејрут, за комплексната историја и алијансите на Блискиот Исток, кои имаат директен одраз на ситуацијата во Сирија. Сириските протестанти на улиците на Дамаск палеа знамења на Иран, Русија и Кина, сојузниците на сириската влада. Востенијето се покажа долго и брутално. Аналитичарите велат дека сириската влада научила лекции од другата страна на арапскиот свет. Режимот во Сирија калибрираше, научи од либиското искуство и процени дека одговорот треба да е брутален, но да не паѓа во очи. Тие го видоа искуството на Египет, кој направи компромис со опозицијата и заклучија дека брз компромис значи губење на се. Има лекции од соседниот Ливан, каде имаше граѓанска војна во 1970-тите и 80-тите. Сирија, како Ливан, има неколку религии – суни, шиити, алавити, од кои е председателот Башар ал-Асад и голем дел од владеачката класа заедно со христијаните и друзите. Бејрут, дом на сириската опозиција во екзил, има лузни од тој брутален конфликт. Ова е Пол Салем. Тие ги употребија лекциите по обратен ред. Режимот ефективно му се заканува на сирискиот народ, дека ако не го соборат режимот, ќе имаат на совест граѓанска војна. На исток, Сирија може да смета на Иран како на славен сојузник. Само насилството од големи размери може да предизвика странска интервенција, вели аналитичарот Салем. Треба да се случи нешто многу драматично за кое ќе известува западниот печат и тоа ќе има одраз на јавното мислење. За на крајот политичарите да одговорат. Така беше во Либија, а истото се случи и во Косово. За сега аналитичарите сметаат дека меѓународните поделби се големи, а со тоа надежда за брзо решение е мала.
Февруари е месец во САД и во Канада, кога се слави црнечката историја. Во Њу Јорк месецот започна со изложување на 13-тиот амандман на Американскиот устав, со кој се ослободени робовите. Таму е една од само 14 копии подпишани од председателот Абрахам Линколн. Повеќе од 100 деца на училишна возраст дојдоа во Њујоршкото историско друштво да ја видат копијата на 13-тиот амандман, со кој робството официјално стана неуставно на 6 декември 1865-та. Дейвид Рубинстајн од групата Карлайл дошол до документот и го дал на заем на друштвото. When it passed the House and the Senate, he signed it. Кога мина во представничкиот дом и во Сенатот, тој го подпиша. Иако од председателите на САД не се бара да ги подпишат предложените амандмани на Уставот, тој подпишал неколку копии. Така 13-тиот амандман символизира дека секој е слободен. Секој може да постигне што сака во животот и децата треба тоа да го сватат како една од големите работи за Америка. И 8 од еленците кои дојдоа да го видат овој документ ја сваќаат неговата важност. Ако го немаше овој документ, ни еден од нас не ќе имаше можности што ги имаме денеска. Без овој документ и без граѓанската војна и сите кои се заложија за африканските американци, немаше да ја имаме денешната правда. Джеймс Баскер е председател на Гилдер Лерман институтот за американска историја. So I think sometimes seeing a document in its original handwriting. Мислам дека оригиналниот ракопис и фактот што 620.000 луѓе загинале во војната што довела до амандманот може да инспирира дете. Мислам дека тоа е важно. Осмооделенецот Адам Нето вели: 13-тиот амандман навистина ја дефинира Америка како слободна земја, покажува дека сите сме еднакви. Токму тоа го гарантира Американскиот устав. Во САД завршува се поголем број на фалсификувана стока, особено пред големи спортски настани, како што беше неделното финале во американски фудбал. Гледајте утре News Flash, ќе ви кажеме што запленија властите деновиве. Полни кутии со лажни дресови во легитимни продавници, милиони долари штета за американските фирми. Ова е News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. Ви благодариме што бевте со нас и денеска. Со желба да имате пријатна вечер, ве покануваме да не следите и на интернет. Адресата е glasnaamerika.com. До гледање до утре.